Недостигот на работници во Чешка може да им даде работа на македонските текстилни компании. Со невработеност од само 2,6% и просечна плата од 1000 евра, чешките текстилни компании тешко наоѓаат работници. Откако увозот на работна сила од Украина се покажал како погрешен потег, планираат бизнисот да го шират во Македонија. Ние сметаме дека е подобра меѓународната соработка во смисла на тоа дека производството би се споделило, а не да се примаат поголем број на работници. И македонските компании тешко наоѓаат работници, главно поради лошите работни услови и ниските плати. Тоа придонесува за демотивираност на младите и стареење на вработените во оваа индустрија. Според последните истражувања, од 3 до 5% се намалил бројот на вработени во овој сектор. Шанса македонските текстилци гледаат во преориентирање кон секторот за заштитна облека и униформи, а можна е и соработка во така наречениот технички текстил, кон што најмногу се ориентирани компаниите во Чешка. Е доста значаен работниот програм, бидејќи е постабилен, постабилни нарачки, повисоки цени и тука ја гледаме иднината на секторот. Една од главните работи по кои се разликуваат македонската и чешката текстилна индустрија се правата на работниците кои се регулирани со колективни договори.